Здружението на пензионери на Кочани денеска излезе со информација до своите членови во која се истакнува дека нема да извршува упис и уплата на огревни дрва преку пензионерите, како што тоа беше пракса во изминативе години. Ваквата одлука била донесена од страна на Извршниот одбор на Пензионерската организација на Кочани, врз основа на јавниот повик за интерес објавен од страна на управата на јавното претпријатие Македонски шуми на Република Македонија. Во јавниот повик од Македонски шуми стои во соопштението на Здружението на пензионери од Кочани, децидно е наведено дека во 2016 година огревните дрва нема да се донесуваат, односно транспортираат до местото на живеење и домување. Сите заинтересирани субјекти огревните дрва треба да ги подигнат од шумскиот склад, односно од местото на сечење и складирање на дрвата и сами да си го решаваат проблемот со превозот на дрвата. Токму поради овие тешки и неприфатливи услови за Здружението на пензионери од Кочани, се истакнува во соопштението, Здружението на пензионери не ги прифаќа понудените услови и ги информира своите членови дека во оваа година, 2016, нема да извршува упис и уплата за огревното дрво.